Da se vrti okolo Sonceta, ta go otkrila, ne obratno, jer je otkriv pisma v dva dela, pa vsake bi je pročila. Nadmenuvanje. Navlago v studenata voda se je doravnena, tukaj se jošta ne je zagadana, iako v nasoba prigradska. A ne mislata ne je težka i zabludana, v vodi da virni, nima koji da kaže, ajde prestani. Ме измива од денот жежок кој сега претежок беше така внесен во секој навијата на намразата. Се надевам тука да доаѓам, никому не му кажувам дека ова го имам ритуалче моја марачко. Мијањето го усетјам на мојот стомак, сосема изложен во природава. Како и сто пати пред тоа, кога острицата на неправдата подава, а рака по мојата душа која дава и кога зема, а надворешността ја отдава. Да немаше надворешността, немаше да морам тука стотици пати да доаѓам и со капките речни да ги измивам калилата дневни, но ако е, и ова ќе помине, денот и сега ќе осамне, дроздот влет се даде кон бестраја. Исправено втор дел од надминување. Во водата навлегувам со врат исправен, помалку сгрчен, бидејќи студен, е текот речен околу мене. И усамен сум, зашто ретко кој минува во предалов, када ветрот гранките ги завалува кон надолу, а тие се вовираат во густата вода и тој гел прозирен за мене од чистота, кога еластично се исправа, а вгоре го зафрлаат. Како рогови од елени во месото небесно се завираат, и го подсетуваат дека ни требаат чистање. Од целно врзна спаднато и оставено, без никој да не праша дали сакаме да го трпиме товарот на неправедноста. Шумол од водата која горе фрлена, во мирниот тек речен паѓа. Група на птици од грмот растерува, кои црцарат, како детски смев, разджагорен во предалот да се разнесува. Сега сум измијан. Виталот воден околу телото моја секогаш младо се исчисти. Сега стигнато с дрвен ке продолжам. Дор не се одолжам за оно што е стимулирано и добро и дор не се одмаздам за оно што било света, а од вжарот денски асфалтен изгорено. За да се разлеат утрата по каменистите камења, од приодните патеки на средновековните манастири, за да ги запалат светите, кои на ликот светачки, моја сонце мијат убавината и кога птици маршујадни, скверноват мисли уредни. Браво! Игор, нешто спомнуваше за земјата куз, дека се врте околу сонцето. Нас не потикна да кажа дека и јас верувам од земјата се врте околу сонцето, ама околу наше куќе сме исто градуса. Така, добра. А сега мајата што повторно ќе дојде,